Добар ден на сите. Дозволете ми во оваа прилика, како еден од одговорните лица во Универзитетскиот спортски центар, по втор пат да ја најавам големата велосипедска трка која што се реализира низ улиците на градот Штип, а која што е во целосна организација на Универзитетот Гоце Делчев и Велосипедската федерација на Република Македонија. Посебно ни е драго заради тоа што станува збор за реализација на една активност која што има повеќе цели. Иако искуствата кажуваат дека можеби најтешката работа не е кога прв пат се организира, веројатно најтешката работа кога втор пат треба да се организира, веројатно натаму ќе биде полесно. Само за информација да споменам дека ќе бидат вклучени околу 100 студенти волонтери на настанот, ќе бидат вклучени околу 50 вработени на универзитетот за организација на целиот настан со подршка на Министерството за внатрешни работи СВР Штип, со подршка на општината Штип, со подршка на Синалко и Кожувчанка како спонзори, со огромна подршка на предучилишните установи во општина Штип, основните и средните училишта. Целта на настанот и од спортски и од надпреварувачки карактер, но целта на настанот е и подигање на свеста за зачувување на околината, велосипедот како сериозно средство кое што треба да стане и равноправно средство во собраќајот во општина Штип и така натаму. Дозволете ми во оваа прилика за оној дел кој што всушност ќе биде надпреварувачки дел и кој што на некој начин ќе биде и од меѓународен карактер, велосипедската трка која што е влезена во календарот на Велосипедската федерација на Република Македонија, многу поконкретно да ве запознае секретарот на Велосипедската федерација, господинот Сашо. Повери, Сашо. Добар ден, јас сум Сашо Ванчевски, генерален секретар на Велосипедската федерација на Македонија. Задоволството е наше, на Велосипедската федерација на Македонија, да се приклучиме кон прославата на патронот на Универзитетот Гоце Делчев. Кирил беше во право, очекувањата сами ги дигнавме на многу повисоко ниво и тремата е исто како и ланската година. Она што е интересно и ќе биде интересно за сите да кажеме дека овој пат организацијата на трката е на друга локација, на булеварот Партизанска, кој воедно сметаме дека ќе биде поатрактивен во однос на брзината која ќе се постигне на самата патека. Возрастните категории кои ќе земат, ова е прва трка со која Велосипедската федерација ја отвора сезоната во 2017 година. Договорот е тоа да трае и во иднина. Секогаш сезоните на Велосипедската федерација на Македонија ќе починјаат со оваа трка, која имаме намера да шириме и да збогатуваме со други содржини. За оваа година ми е чест да најавам дека ќе биде и меѓународна, ќе има епитет на меѓународна активност, затоа што ќе имаме велосипедисти од Република Бугарија кои се на драга волја се озваа на нашата покана. Во Велосипедската федерација ќе партиципираат 7 возрастни категории во кои ќе се одвива трката, тоа се сениори, јуниори, кадети, под 15, под 13 години, мастерс и жени. За рекреативните категории имаме две категории, имаме три категории, две се надпреварувачки под 15 и над 15 години и ќе имаме промотивна циц-иван трка за сите деца од најмала возраст. За кругот е километар и 200. А во соодност со возрастната категорија на учесниците ќе биде перманентно зголемуван бројот на круговите за секоја по возрастна категорија. За децата учесници Цицимон ќе биде само 400 метра промотивна, а сите останати категории ќе бидат наградувани првите тројца. Ова е трка која се бодува за ранглистата на Велосипедската федерација на Македонија за категоријата U13 и U15 и очекуваме веќе од наредната година да испаднеме и од оваа шема на улична трка, да отидеме и до соседните градови. Значи имаме намера во наредните години да ја направиме трката и по километри подолга. Колку луѓе ќе учествуваат вкупно и по-прецизно кои локации Партизанска, кои локации ќе се? Па тоа е по булеварот Партизанска, мислам дека почетокот е, не мислам дека почетокот е на делот на автобуската станица во Штип, а заокретот би бил на да, со тоа што центар на трката би бил, старт и цел на трката би била пред кружниот ток, првиот кружен ток на рамницата. Очекуваме
60-тина, 70-тина учесници лиценцирани, а бројот на рекреативците зависи од временските услови. Мислам дека оваа година, за разлика од ланската, ќе имаме подобри временски услови, дека бројот ќе биде многу поголем. Лани мислам дека имавме некоја бројка повеќе од 200 рекреативни учесници. Имаме најавени на некои здружени и пријатели на Велосипедската федерација на Универзитетот Гоце Делчев од соседни градови, кои, еве, ги спомнал рекреативната група од Кавадарци, кои организирано ќе пристигнат, некоја група од 50-тина велосипедисти, очекуваме од Кавадарци, од Велес, од другите градови да ни се приклучат на настанот. Целата манифестација официјално почиње во 11 часот старт на рекреативната трка, а старт на надпреварувачките трки во 12 часот. Очекуваме целата манифестација до 14 часот да заврши. Јас само би сакал да дополнам и да искористам, бидејќи денес е динамичен ден од организација на универзитетот, ако може оваа информација да оди почесто во овие 2-3 дена на медиумите и да бидат информирани граѓаните, бидејќи имаме обврска како организатор, граѓаните да знаат дека во тој период возилата ќе треба да ги преместат, затоа што ќе се маркираат одредени места и да ги поканеме сите заинтересирани, и велосипедисти, и рекреативци, и граѓани кои што сакат да видат интересни надпреварувачки трки од страна на лиценцирани велосипедисти, репрезентативци, да повелат во недела каде што ќе се дружиме и забавуваме. Ти можеш да приготвам да лице место? Да. Еве, јас уште една информација испуштив ми јас и Кирил. Оваа соработка вроди договор да заеднички со универзитетот Гоце Делчев отвориме велосипедски клуб во Штип, кој не постои повеќе од 20-30 години. Имаше добар велосипедски клуб во Штип, Ванчо Парке се викаше. Да. Еве, начално ќе помогнеме ние од наша страна како велосипедска федерација, тука и универзитетот. Верувам дека во Штип ќе се најде интерес од луѓе кои би го превзеле клубот да понатаму заживе. Така е.